размислував за креирање на зелена заедница на ниво на државата, на луѓе ентузијасти за животната средина. Мислам, малку е жалосно што треба да ги наречеме ентузијасти луѓето кои што се грижат за животната средина, меѓутоа, фактичката состојба е таква, каде што би можеле да се обединиме од целата држава, сите, и заедно да придонесуваме кон идеи, подобрување на системите, лобирање, бидејќи сите сме некако раштркани, расфрлани насекаде, во многу градови нема дури ни здруженија еколошки. Така да тоа би ми била некоја идеја и самата таа заедница би ја поддржала и работата на Реди рециклажа, од една страна, а од друга страна, искрено, јас многу би сакала јавните институции или државните институции да се вклучат, односно да не вклучат нас во својата работа, бидејќи несомнено придонесуваме кон подобрување на животната средина, изголемување на стапката на рециклирање. Меѓутоа, сметам дека и ние, како и оние за кои што се бориме, остануваме на некој начин непризнаени.